Четврта. Чувам деца, значи една хуманитарна помош, кој како сака може да се згрижи семејство, да си добие, да си чува една хуманитарна помош, да направи топол дом. Ние сме платени за тоа, имаме поддршка, имаме доместос, си даваме редовно парите, деца имаме над 10 чувано. Значи, прва сум згрижувачко семејство ја во Куманово. 2004-та, кој како сака, ќе ги замолам сите кои што имаат големи деца или внуци, да земат, да освојат, да си чуват. Тоа е една хуманитарна помош, едно добро да направиме за овие деца, да имаат топол дом и сите да ги знаат своите семејства, каде се, што се, на пример. Сакаме за овие да напад да упатиме за сите во Куманово. Кој како сака, може слободно да се обрати во социјален центар, да си земе, да се грижи овие деца. За да може да им направи некое добро за овие деца, да не бидат по улици, да не бидат расфрлени. Сакаме да им помогнеме, една хуманитарна помош да им направиме на сите кои што сака да повелат, нека дојдат во центар, има за сите по некое дете да се даде. Да прашам, ги чувате до 18 години, така? Зависи до колку, како, пошто родителите некои ги земат после една година, после две, после девет, зависи кој како си ги враќа децата. Доаѓаат ли, се враќаат ли овие деца кај вас? Се враќаат. И што значи тоа за вас, дека Ја имам, да ти кажам, мене ми значат многу. Ја имам чувано две деца, од 6 месеца ја имам чувано 9 години напред. После 9 години тоа девојче тугува уште по мене, ме сака, детето исто, братчето нејзино, значи ме поштуваат, повторно ме посетуваат, сакат кај мене па да се вратат. Имате ли сопствени деца вие? Имам, имам ја две деца имам. И внуци имам големи, девет внуци имам. Ама посебно ете една хуманитарна помош за овие деца сакам да помогнам и не можам без нима да седам. Ја 13 години, 14-та фаќам, ја без ним не можам да седам. Значи сакам уште, значи и пет деца да ми дадат, и 10, јас сум во можност да ги чувам. Не е целта само за пари, него треба да се чуват овие деца. И да им се даде љубов пред се. Љубов, значи мајчин љубов да им се даде, како на родител љубов да им се даде, да им се помогне на сите овие деца да бидат како што треба. Значи со нашите деца бевме зближени, толку сме зближени со нив сега.